Масовната вакцинација на населението ќе се спроведе со кинеската вакцина Синофарм и ќе започне веднаш по празниците. Најави денес на пресконференција министерот за здравство Венко Филипче. Целокупната количина од 200 000 дози на вакцината Синофарм, кој што треба да стигне околу 28 април, а зашто е спремен планот и дистрибуција согласно бројот на пријавени граѓани на сајтот вакцинација МК, кој што веднаш после пристигнувањето и веројатно тоа ќе се преклопи со великденските празници, ќе биде дистрибуирана ширум државата и вакцинацијата со таа вакцина ќе започне во вторник, непосредно после завршувањето на великденските празници. Дополнително во мај ќе започне и дистрибуцијата на 26 000 дози од вакцините на Pfizer. Секој понеделник помеѓу 5 и 7 000, околу 26 000 предвидени да стигнат во текот на целокупниот месец и тоа ќе биде една количина која што ќе испланираме како ќе биде дистрибуирана ширум држава. Сите вакцинални пунктови во регионот ќе добијат соодветен дел од вакцините, а плановите за динамиката на вакцинацијата веќе се завршени. Значи со вакциналниот пункт во Обшта болница Кочани почната е вакцинацијата со кинеските вакцини од Синофарм. Така да закажувањето иде по одбојте, од батичните пункта и по 50-ти да имаме секојдневно. Централниот пункт за масовна вакцинација во источниот регион ќе биде во Штип. Во спортската сала Јордан Мијалков веќе е во тек поставувањето на 22 вакцинални пунктови, каде дневно ќе се вакцинираат од 1500 до 2000 лица. Подготовките за масовната вакцинација се во тек. Во тек е техничката подготовка на салата Јордан Мијалков. Од здравствениот дом и од болницата е дел од персоналот, а дел од персоналот ќе биде поземен од околните градови кои ќе ги покриваме. Покриеността би била со 5 лекари во смена, 25 сестри во смена и административен персонал. Вкупно на ниво на држава за вакцина има пријавено околу 155 000 граѓани. Од Министерството за здравство апелираат сите да се пријават на сајтот vaccinacija.mk.